Фактички видеото веќе го снимивме, јас и Даре се направивме лом, многу ќе се смеете, но пред да почне само сакам да го најавам мојот прв мрч, 3 јуни, сите ќе имате можност да го видите на тој ден, можеби порано, ќе биде многу добро. Се гледаме во видеото. Чичко! Чиче море! Да ти ги гланцам очарите. Се пие вода. Здраво, дечки, добро дојдовте уште едно наше ново видео. Денеска сум со мојот асистент Дарко. Што ќе правиме, ќе ви каже Дарко, ако не е послушен и ако не е добар и ако заебе, плата ќе му се намали 25%. Сакам цело видео кога ќе одговараш да викаш на крај газда. Јасно? Добро, газда. Е така, што ќе правиме? Денеска идеме на кај Козјак да возиме кола, односно денеска го продолжуваме серијалот Автошкола Лазаро. Да, денеска, не знам дали ќе умре. Престани! Денеска после видеата со Марта и со Лина, кои што поминаа фантастично, а фантастично значи дека не ми се скрши колата. Денеска со Дарко ќе возиме повторно, тоест прв пат, заради тоа што Дарко периодов полага. И многу се фали дека многу добро возел и дека ќе положи од прва. Нема. Затоа денеска ќе го видиме до каде е со познавањето за коли, затоа што за све остало е Инструкторот ме научи да возам на кров. Зелено бега. И дечи, еве го Стефан до мене. Леле ми, ева кола, да штета 50 евра минимум. Врати се напред! Напред да се вратиш веднаш! Имаш 5 секунди. Кај идеш бе, од таму ќе ја заебе са колата, бе. Дарко, бе, матер му ева на тоа, бе. Дарко, бе. Леле, зелено. Сега, побрзо, сега, сега, сега! Брзо, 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 брзо! Ајде, чао. Брат, не гледаат од страна, ќе мислат. Кој за шо правиме, брат? Дечки, следно што правиме, застанувам да се качи Даре и да не вози да видиме до кај. Ајмо. Сега јас ќе се префрлам од таја страна. Да, сега Даре се префрла од другата страна да направиме добро видео. Кај идеш, бе, брат? Од таја страна. Така. Уште не влезе во колава, брат, лом ја направи. Може да ја упалам колата? Чекај се, застани. Што е прво што треба да направиш за да, кога тргаш со кола? Стискам ова тастер за супер. Да ти кажам, газда, може ли да тргнам? Не. Не знам. Појас се става. Добро, бе, добро. Јас ставам појас за да не загинам. Што правиш втора? Прв пат си возел? Сори, прв пат возиш? Не, бе. Колку пати си возел до сега во животот? Уште на прсти се бројат. На раце. Имаш возено надвор од полигон? Да. Колку пати? Уште се бројат на прсти на раце. Колку пати? На една рака. Сакаш да кажеш дека немаш возено и сега возиш и ме натера видео да го снимам со пати. Те натерав, тоа е моја успешна мисија. Ој. Абе, брат, шала на страна. Леле, бе, зашто ми треба да го снимам ова, бе, брат? И со Лили, и со Марта Катанга, и со тебе ли, брат? Не, машко, посилна е, полека, не. Полека. Сакаш да ти кажам зошто? Давај, давај газ поише. Ајде, бе, Дарко. Леле, абе, брат, полево ќе се лупнеш у ова. Лагано, цуци. Полево. Абе, да опуштим? Па со една рака возиш. Ај, се извинувам. Добро, те молам, пази шо преш. Чекај сега, застани малце. Полека, полека вози. Фати ритам, фати ритам. Фати. Фати ритам. Не се лепи толку десно, Дарко. Побогу. Сега ту контра. Абе, може да стоиш у трета да не ми брчи колата, бе, брат. Да, бе, Ама брат. Не иди десно кога идеш у трета. Ајде да се да гледаме како се возиме. Така, две камери, Дарко да овакво куче. Вози, бе, вози, бе, вози! Вака ми викаш и пише. Дарко, кажи ми, а мене ме интересира кога возиш, на што размислуваш? Па размислувам на Дај четврта или не оди погоре од 50! Размислувам на знаците, бидејќи уште не ги научив, за кои што ти рече дека ќе ме прашаш. Да. Размислувам на камионот. Полека камион, полека камион, полека. Од моја лева страна. Друго што размислувам е нова пред мене. Полека, Дарко, те молам, брат, не му се лепи толку десно, те молам, нема да правиш перифети, анархии, да факта пирано, пирано. Даре, Даре, десно си, брат! Па што ти бе, дечко? Абе, свесен си па колку се лепиш? Леле, брат, се ќе не отече, 40 на сат не вози. Даре, дали имаш храброст да го претицаш? Да. Немој! Зашо? Озбилен си? Даре, брат, абе, пуна линија е, бе, брат. Не е пуна, нема линија. Еве ја линијата. Еве ја, стај си ја на монтажа. А со жмигавецов што ти работи, што прави, брат? Пушти климата, молам, умрев, брат. Даре, брат, многу брзаш, бе, живи мајка, несигурен возач си, брат. 80 Еве ти возам, бе, клима, брат. чичо. Абе, брат, чекај малце, значи на пуна. Дали кога учиш тоа теорија, меорија, Не, значи, заговор, знам маговор? дека на пуна не се Полека. притицува. Полека, значи многу Да. брзо возиш, значи ти си почетник. Кажи ми ти на мене кој знак е за претицување? Еве, кучо. На кое светло треба да тргнеш? Кое светло? Да. Која боја? А, на зелено. Ајде! Ајде! Кажи ми ти на мене колку часови си извозил? 4. Не, полигон 3, Да, се едно пие вода. надвор од населено место. Да, ми се пие вода. Кај знаеш? Пази, пази! Пази, Даре! Леле, бра, шо ти бе, дечко? Не брзај, Даре, брате, молам, полека те молам, брат. Не, Даре, Даре, Даре! Шо пискаш, бе, пича? Солзи течат, прости ми. А, исто така многу сакам да си ги луфтирам јајцата кога возам. Чекај сега, сега ќе ти дам предизвик. Да видиме до кај си, шо си. Сега сакам да најдеш ширинка, кај што ќе треба да застанеш и во рикверс. Да, Абе, вратам. многу се лепиш десно, брат, нели приметуваш ама ти цело си време, иш бе, на пичка ли му материна, бе? Добра, ајде, ајде. Значи, еве сум. Цело време до дрвата сум, Дарко! Чекај. Не, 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 не. Вози, вози, вози. Дали знаеш да шо е кола, бе, брат? Добро возиш, добро возиш, тоа ми се свиѓа, значи морам да те пофалам пред гледачите на нашата телевизија. Еднаш ми изгаси. Да, супер си. Пошто од 70 коња на 120 не иде. За разлика од Лина и Марта, подобар си, ми се свиѓа, дури ти направив и сериозни пречки во развојот. Значи имаш ментално застанати клетки во мозокот. Така. Што, застани сега тука, дај ми жмигавец за лево. Полек, кочи. Кочи, Дарко, кочи, Дарко! Ајде сега, дај лак. Ај сега врати рикверс малце. Колку е тоа малце? Малце. Се стиска ова? Не, лево до крај. Аха. Полека се, полека. Добро. Ајде. Саш водичка? Не. Не, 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 не. Ајде. Колку Играш, играш, играш. Уште малце. Добро. Сега прва. Побрзо! Прва! Вози, Мишко! Чекај да видам кола да немам. Вози! Не, не, не. Шо ти е, бе, Леле, како тргна, човече. Таман ќе кажев чиста петка, бе, Дарко. Ми се свиѓа, ми се свиѓа. Кажи ми ти на мене колку часови имаш сериозно. Имам трите полигони извозено. Да, многу вода се собрав. Трите полигони извозено, еднаш надвор од населено место и два пати у град. Можам комотно да кажам честитки. Како? Честитки. Ја па четврти ми. Кај Стефан Лазаров во автошколата помина, ти си трет кандидат кој што... Пази, Даре бе, Даре бе, брат! Даре бе, брат, озбилен сум, што ти е бе, брат? Што ти е, бе, дечко? Е, ќе намалам, ајде. Не, не, те молам, значи немој, не, не, не. Не ти стана многу. Зашо имаш потреба? Штета 5000 евра. Даре, само што сакав да кажам, нели, ќе положи дека е одличен шофер и доста интересен, но многу неартикулисан, е пакетирано, фактапиран. Сакаш да имам шлепера? Не! Мирен, закочи! Не си положен, за жал. Одличен шофер, но си ретардирано, пакетирано, фактапиран. Дечки, вие ако ви се допадна ова видео, ќе ставите лајк, ставете сабскрајб и она што, не, пази бе, брат, има бандера! Не ви го најавив од почетокот, на 3 јули, што Даре. Чајте! Иде газ! А ти ми. Мрч, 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 а ја чу. Се шалам, дечки, доаѓа мрч на 3 јули, многу убави маици, ќе ви објаснам за кратко, следете на мојот Инстаграм профил тука, јас и Дарко се одјавуваме од тука, Дарко е положен, честито, брату, како прв кандидат на оваа тројка, како што беше Марта, Лина, па он. Честитки до Дарко, се гледаме во ново видео, дечки. Чао! All I wanna do is just flex. Big body ting, have sex. No phone calls, just